Работниот однос се заснива со склучување на договор за вработување, кој што може да биде на определен или на определено време или на неопределено време. Од тука додатокот за работен стаж не е поврзан со видот на договорот за вработување и според наше мислење и на договорот кој се склучува на определено време, работникот има право на додаток за работен стаж.